согласно Законот за вработување и осигурување во случај на невработеност. Право на паричен надоместок има невработено лице, кое што било во работен однос најмалку 9 месеци без прекин, односно непрекинато, или 12 месеци со прекин во последните 18 месеци. Како невработено лице во смисла на овој закон не се смета лице кое е собственик, основач или управител на трговско друштво и друго правно лице, или е член на раководен орган, односно овластено лице во трговско друштво и друго правно лице во здруженија и фондации. Имајќи го во предвид споменатото, ви известуваме дека лице кое е управител, односно основач на фирма, согласно Законот за вработување и осигурување во случај на невработеност, не се смета како невработено лице и поради тоа нема право на паричен надоместок.